Da, вечерва се одржува традиционалниот новогодишен концерт на музичкото училиште во просториите на нашата концертна сала. Концертот представува со самиот концерт праќаме порака за среќни празници на родителите, но и на струмичката јавност, но концертот за нас представува и за окружување на првото полугодие од оваа учебна година. На концертот ќе прозвучат освен соло точки, ќе дуо труби, ќе има трио гитари, квинтет, за прв пат ќе се слушне во нашето училиште, така да програмата е многу богата на вечерашниот новогодишен концерт.